Организирање на научни истражувања кои ќе бидат поддршка на промените е основна ориентација на Институтот за менаџмент, велат од Бизнис Академијата Смилевски. Придонесот на научните истражувања во менување на практиката беше и темата на панел дискусијата која синоќа се одржа во БАС во Битола. Намерата е да се афирмираат истражувањата кои што продуцираат употребливо знаење, а тоа значи знаење кое што ќе можат непосредните корисници да го стават во функција на поддршка на промените што ги планираат. Со тоа ќе се обезбеди да нивните намери и одлуки бидат подкрепени со објективно заснована проценка на состојбите, објективна проценка на факторите кои што влијаат и на тој начин да се афирмираат новите вредности, новите тенденции, а да се неутрализираат што секогаш се присутни отпорите за промени. По повод петгодишнината од отворањето на БАС Институтот за менаџмент во Битола, беа доделени и благодарници за соработка и придонес на развојот на институтот. Првата благодарница ја доделуваме на Свислион Агроплод ДОО Ресен. Станува збор за организација во која што го вршевме прелиминарното истражување и тука добивме доста квалитетни и вредни насоки како да ги подобриме исказите и прашањата кои што беа дел од истражувачките инструменти. Затоа што едно е кога ги подготвувате, значи, во канцелариите, а друго е како сето тоа ќе биде примено и како ќе изгледа во практиката. А втората благодарница ја доделуваме на Бизнис Академија Смилевски за нивната конкретна финансиска поддршка за реализација на проектот Развивање на стратегиски фокусирана организација за конкурентност. Третата благодарница ја доделуваме на доцент доктор Виктор Митревски за неговата несебична помош во статистичката обработка на податоците, креирањето на финалниот извештај, донесување заклучоци и препораки до организациите. И четвртата благодарница ја доделуваме до професор доктор, професор емеритус Костадин Пушара, тој е наш гостин, вечерава ќе биде тука присутен, за неговата несебична академска поддршка на сите настани кои што ги организираме од институтот. Иновативен менаџмент и конкурентност е новата студиска програма во рамки на која ќе се реализира нов научно-истражувачки проект, влијанието на иновациите врз конкурентноста на организациите. Преку овој истражувачки проект ние сакаме да добиеме информации за иновативноста во организациите, степенот на нивната реализација и се разбира, значи, колкав успех, односно успешна комерцијализација имаат ваквите иновативни потфати во различните видови на организации. Значи, преку овој истражувачки проект, освен дополнително знаење, дополнителни материјали, ние сакаме да добиеме и одредени насоки со кои што би им помогнале на нашите организации во Република Македонија, и тие со повеќе иновации, и тие со помалку, правилно да ги насочат своите активности со цел поголеми иновативни потфати и се разбира нивна успешна комерцијализација. Иако во земјава сѐ уште нема сеопфатно истражување за влијанието на научните истражувања врз менувањето на практиката, сепак од БАС велат дека потврда постои. Таму каде има концентрација на научни истражувања, процесите се побрзи и поинтензивни.